Организираат бадниковите поворки во нашиот град. Сето ова е под бадникови поворки Сдруженијата од Скопје, овдека во Прилеп. Јас сум координаторот кој што ете помагам за организирање на овие поворки. Бадниковите поворки, овие дечиња кои што се тука, ни ги симболизираат ангелите, оние кои што го најавуваат Христовото раѓање. Како што самите ангели кои се родил Христос најавиле радувајте се, слава на Бога во висините, така и овие дечиња ни представуваат радост и ни кажуваат да се радуваме за раѓањето на вечниот Бог. Дечиња оваа година имаме повеќе од 100, дури денес на последната проба се пријавија, а утре со самата поворка очекуваме во поворката да ни се приклучат уште повеќе, така да покануваме кое што е во можност и да присуствува, да не гледа и да ни се приклучи на самата поворка. Што опаќа програмата која е... Започнуваме, да, започнуваме од тука, од Камената бина, каде што во 10 часот ќе присуствува и градоначалникот на Општина Прилеп, господинот Борче Јовчески, под приредбата и песничките кои што ќе ги кажат дечињата тука. Продолжуваме низ Старата чаршија, од тука се враќаме повторно тука, кај Камената бина и продолжуваме кон најблискиот храм, односно црквата Свети Кирил и Методи, кај нас позната како Параклис. Дали очекувате од чаршузлиите да речам дека децата ќе бидат дарувани? Па се надеваме, денеска имаме план да поминеме и да ги известиме сите дека утре во 10 часот започнуваме со поворката за да може да биде што е можно помасовно и да се радуваме сите и со радост да го дочекаме Христовото раѓање. Колку беше тешко да се работи со овие дечина, да ја научат песната, да бидат организирани како што доликува на една бадна? Дечињата со нив воопшто не е тешко да се работи. Многу се радуваат и мислам дека со нетрпение очекуваат да се случи настанот. Ги спрема песничките, ги учеја и дома и многу од родителите зборуваат дека дури во маркет и дома и секаде каде што одат си ги пеат песничките. Така да се спремавме па околу 3 недели, 3 и пол недели. Имавме и две работилници за изработка на звездичките. Така да вклучени беа во се, неколку родители помагаа за спремање на бадникови колачи. Така да спремни сме и утре со радост да си прославиме сите. Садот на сите и Господ, тоа е...